Мерката со 500 евра да се стимулираат сите ново склучени бракови во кои барем еден од младите е на возраст од над 40 години, која функционираше до пред 5-6 години, резултираше со осум брачни заедници. Ако првата година по примената на оваа стимулативна мерка беше склучен само еден брак во кој нововенчаните ги искористија средствата што ги доделува општината, втората се споиле дури седум девојки и момчиња. Искуствата велат дека стимулативната мерка ги охрабрува повозрасните ергени и моми да се женат и да создаваат семејство и при тоа да влијаат за зголемување на наталитетот. Сепак, поедини локални политичари тоа го игнорираа и ја прекинаа мерката без образложение. Иако, на пример, склучените осум брака, општинската каса ја чинеа скромни 210.000 денари. Од друга страна, неженетите велат дека мерката е добредојдена и истовремено коментираат дека не е во прашање само венчавањето и почетокот на бракот. Токму затоа потребна долгорочна мерка за сигурна егзистенција и исполнување на предизвиците што ги носи семејниот живот. Освен тоа, недостасува стручна анализа зошто бројката на неоженети девојки и момчиња од година во година бележи постојан раст.